Почитувани сограѓани, развиени општини значат силна економија. Инвестициите од централната власт стратешки ќе ги употребиме за нови работни места и за повисоки плати за секого, тука, во нашето место. Економијата бележи историски раст на БДП од 13,1% во вториот квартал. Просечната нето плата во државата континуирано расте. Бележиме историски најниско ниво на стапката на невработеност од 15,9%, со тенденција таа дополнително да се намали до крајот на годината. Минималната плата е на ниво од 15.194 денари, а со усвојувањето на интервентниот план за инвестиции во вкупен износ од 8,2 милијарди евра, ги зголемуваме јавните и приватните инвестиции. Тоа значи дека со ефикасни мерки ја продолжуваме вистинската и навремена грижа за граѓаните и развојот на локалната економија. Определбата за рамномерен локален економски развој е веќе препознатлив знак за Кочани. Од презадолжена општина, преку домаќинско располагање со средствата, успеавме да создадеме услови за инвестирање подеднакво и во градот и во населените места, што придонесува за подобрување на квалитетот на животот во целата општина. Нашата мисија е да се развиваат малите бизниси, бидејќи нашето секојдневие е токму тоа, нашата локална економска приказна. Затоа воведуваме локален економски форум, преку кој директно ги слушаме потребите на малите фирми. На 17 октомври, граѓаните одлучуваат дали ќе го изберат најдоброто кое носи силна економија во секоја општина, наспроти живот во заробени и задолжени општини.